тоа е прво дека може и тоа како да отпеат одлично тоа се стари македонски песници на македонски сопрезнак, тоа е одлука нивна, ќе ги пратиме ние по Тамбураши, со нашиот тамбурашки состав, со пробик направени, ќе биде изненадување како тие знаат и тоа како да отпеат добра народна песница. Значи, ќе видите, кога ќе видите, и затоа е изненадувањето уште по-големо и Мартин и Јан, со извинување една страна на Ивона, што не може да биде пристан од оправдани причини, јас ви информирам. Иначе, се ова што е бевно, сите хидат, ту, значи, Игор Василков и Маргит Станковска. Јас сакам само да дополнам однос на ова прашање, тоа беше моја идеја. Јас, како човек што ја промовира ова музика, со доаѓање, значи, 11 фестивал и така натаму, бидејќи едно од најголемите имења во овој вид на музицирање е Нино Величковски. Маргит се голем бренд исто така, меѓутоа на нашето небо се појавуваат нови имења кои дават надеж дека Кубана продолжува во тој во таа насока и му кажам на директорот на фестивалот, односно директорот на фондацијата да направи напори овие големи таленти, луѓе што покажаат големи способности и квалитет во тие настапи да се вклучат во овој правец и напорот е да они се адаптираат на ова музицирање. Значи, сега да прикажеме на доброто од нашиот град во однос на тој тип на музицирање. Господин Дајан, спишите на прашање. Споменавте дека осен на обштината која што го подржува фестивалот со 600.000 дали, така еден од подржувачите е Министерството за култура. Ме интересира со колко ви средства, колко ви сината на средствата, што ги дава? Да, ние како апликанти, јас ќе одговорам, Фондацијата за култура и спорт аплицира при Министерството за култура во кој е одреден термин. И еве трета година добиваме оваа година 200.000 денари се проектирани. Во транши ќе бидат пуштени секој година тоа што се мината година беше 150.000, оваа година 200.000. Инаку како бенефит морам ова да ви го кажам дека во овие 11 години од ова што го работиме има преку 5, односно 6 тамбурашки оркестри во Куманово. Ни ги набројаме од Гезме до На здравје, до Кумановски тамбураши, до наши тамбураши. Тука и Свети Николе, минатата година на Стапија. Ова тамбурашка приказна, значи, продуцира уште тамбурашки музичари и тоа е еден бенефит на, и на градот, и на Обштината, на Републиката. Јас пак ќе кажам, ние сме благодарни на средствата што ги добиваме со цел да исто до година малку повеќе се вклучи и бизнис секторот да, за да можеме да го придеме на уште поголемо ниво фестивал. Но е висо, средствата кои се, ние успеваме да го задржиме нивото и квалитетот на фестивалот.